Што конкретно ова ќе значи за индустријата, односно за бизнисот во овој дел? Па да кажеме дека доста ќе настрадаат компаниите кои што произведуваат и продаваат тутунски производи. На големо и на мало. Кога зборувам на мало, значи мислам и на самопослуги и слични продавници, каде што Да, имаше овој закон, реакции од производителите и од малите трговци, тие, Да, кај што се предвидува тие да биле сместени во сандачиња, не знам како, а прашање дали сите такви продажни објекти имаат такви услови тоа да го направат, нели? Мислам дека овој предлог закон бара сериозна доработка, според мене. Значи, не треба да се донесе, додека не се сработи како што треба. Значи, јас го почитувам мислењето на од угостителство, нели, комората, фазно да. Меѓутоа, треба и да се доработи законот. Значи, во овој закон нема ни преодни, ни завршни одредби. Значи, кој од кога важи? Значи, ние имаме на залиха многу тутунски производи, кои спрема нив сега треба да не се продаваат. Што ќе правиме со тие производи?